25 септември 2018 година, ветерот и понатаму и денес и утре ќе го има. Во просек брзината ќе се движи околу 30 до кај 60 километри на час, пикот врвот. На моменти, ударите на ветерот ќе достигнуваат и околу 80 километри на час. Значи, Скопскиот, Велешкиот, јужно од Велес околу Тепкешијата, према Гевгелиско, Пелагониско и Штипскиот регион. Што се однесува за температурите, еве може да видите како ќе се движат температурите во текот на наредните 24 часа. Значи, некаде околу 20, 22 степени, ноќните ќе паднат некаде околу 7, 8, 9, 10 степени, а утринските минус 1, минус 2 степени. Значи, се очекуваат и локални мразеви. Ете такво ќе биде времето во Република Македонија во наредните 24 часа. Метео. Велес. Да, токму така. Метео Велес е на Фејсбук. Лајкнете на Метео Велес. Посети го. Претплати се. YouTube канал Метео Велес. Сѐ за и околу временската состојба. Метео. Велес.